Деновиве секојдневно се создаваат гужви, односно колони пред банките во Кочани, што предизвикува нервоза, особено кај повозрасните граѓани кои се принудени да чекаат со часови за да се префрлат во некоја од нив. Многумина се збунети и не ја знаат постапката пензиите да ги добиваат наместо на шалтерите на поштата, на оние на банката. Секако најбројни се пензионерите кои своите барања за отворање трансакциска сметка ги поднесуваат во најблиската банка, кои истовремено ги притискаат предвидените рокови. И не може да чекаме за пензиите да правиме, оти затвориле поштите и не бива, сега мора да се чека, да се алува. Чудат се како да го мачат народот. Тоа е мачење на народот. Штом се затворат Македонски пошти, мора тука да се доваѓа. Евростандард банка у ликвидација и нема кај да се оде. Мора да правиме ние пензиите, што ќе јадеме ние утре? Јас сум стечаец до пензија. Това документите сакам да си ги направам, да си земам стечајка од тука, од Комерцијална банка. Кажаа да си најдеме друга банка, таа се затвара. И сега чекаме ред да дојдеме да видиме што ќе биде. Само од пензијата живеевме и мора да дадеме. Роковите велат дека поднесувањето на барање до банката за отворање на трансакциска сметка пензионерот е должен да го достави најдоцна до 21 август 2020 година, како би се обезбедило понатамошна редовна исплата на пензијата. Доколку барањето за отворање на трансакциска сметка во избраната банка се поднесе после 21 август, тогаш исплатата на пензија ќе се изврши дополнително.